Државната комисија за спречување корупција има законска обврска еднаш годишно до Собранието на Република Македонија да поднесе извештај за својата работа, кој истовремено треба да го достави и до председателот на државата, владата и до медиумите. По тој повод, денеска се одржа настан што требаше да биде пресконференција, на кој портпаролот на Државната комисија пред новинарите излезе со информација што веќе и е позната на јавноста, дека годишниот извештај за работата на Државната комисија во 2015 година е усвоен пред 20 дена. Во 2015 година комисијата оформи 124 нови предмети по пријави за постоење елементи за корупција од страна на граѓани, правни лица, како и предмети оформени по собствена иницијатива на комисијата. Минатата година комисијата постапуваше вкупно по 273 предмети од оваа област. Во два предмети комисијата до јавното обвинителство на Република Македонија одлучи да покрене иницијатива за поведување на постапка за кривично гонење на избрани и именувани функционери. А во други два предмети комисијата покрена иницијатива за поведување на постапка за разрешување на одговорно лице пред надлежен орган. Јавноста беше ускратена од потребата ова да го соопшти новиот председател на Државната комисија Игор Тантуровски, од кој е логично да се бараат одговори на прашањата што произлегуваат од работата и се во врска со поднесениот извештај. Меѓу другото, прашањата како комисијата го цени значително намалениот број на предмети и постапки споредено со претходните години и како ова специализирано тело се поставува кон случаите на висока корупција на кој се укажува во медиумите и на кој на нашата земја и се посочува и во меѓународните извештаи. Освен тоа и прашањето, зошто отсутствува редовно информирање на јавноста за тековното работење на Државната комисија. Познато е дека транспарентноста и јавноста во работата се една од многу важните алатки за превенција и спречување на корупцијата.